Добро вечер. Второ информативно издание на Канал Плюс. Следува кратката најава. Во Лондон е потпишен договорот за заем од Европската банка за обнова и развој, со што се обезбедија 53 милиони евра за изградба на патот Штип Кочани. Денес е светски ден на науката. По тој повод Универзитетот Гоце Делчев организираше неколку настани за важноста и значењето на науката. Свештениците од Брегалничката епархија денес ја потврдија својата хуманост со крводарителска акција. Во Лондон денес е ставен потпис на договорот меѓу Македонија и Европската банка за обнова и развој. Обезбедени се дополнителни 21 милион евра, со што целосно е затворена финансиската конструкција за новата експресна делница со 4 ленти Штип Кочани во должина од 28 километри. Денеска во Лондон го потпишавме договорот со Европската банка за обнова и развој за финансирање на изградба на нов експресен пат од Штип до Кочани. Вредноста на проектот е 53 милиони евра и со тоа обезбедени се финансиските средства за да почне изградбата на овој значаен патен правец, изградба на целосно нов експресен пат со 4 ленти во должина од 28 километри кој што ќе ги поврзува Штип и Кочани. На тој начин им излегуваме во пресрет на граѓаните на Штип, на Кочани и на сите населени места со изградба на модерен пат кој што ќе обезбеди по-безбедно патување и по-брзо патување меѓу овие два града. Истовремено се овозможува да се подобри конкурентноста во регионот, односно да се привлечат и нови инвеститори кои што ќе го користат овој пат. Очекуваме изградбата на патот да започне во првиот квартал од 2016 година. Денес е светски ден на науката. По тој повод Универзитетот Гоце Делчев организираше неколку настани за важноста и значењето на науката. Низа активност имаше денес во научно-истражувачкиот центар науката, а предавање на тема «Најголемите измами во науката» одржа професор доктор Рубин Гулавовски. Развојот на едно општество зависи пред се од развојот на науката. По повод Светскиот ден на науката, Универзитетот Гоце Делчев со низа активности го прослави овој ден заедно со своите студенти. Но, освен со студентите, оваа година Штипскиот универзитет ги повика и средношколците да го посетат Наставно-научниот истражувачки центар и да ги видат лабораториите со кои располага универзитетот. Денес се прославува Меѓународниот ден на науката. Денот е планиран со настап на професори од универзитетот, со колеги од други институции, заеднички средби со станоци и држење на предавање пред студентите и средношколците и колегите на универзитетот. Како дел од активностите за одбележување на Светскиот ден на науката, свое предавање имаше деканот на Медицински факултет, професор доктор Гулавовски. Значи, во сите сегменти на едно општество науката има огромно влијание и сведоци сме дека во последно време покрај оние позитивни придобивки од науката имаме и голем број на аномални појави. Пред се зборува за огромен удел на лажирањето и плагијаризмот во така наречената наука и денеска ќе имаме едно предавање токму на таа тема. Може би за денот на науката е посоодветно да се зборува за Ајнштајн, за Питер Хигс, за Вотсон и Крик или за Смит, меѓутоа јас ја одбрав токму оваа тема затоа што во последните 10 години сведоци сме на ненормално лажирање во или измами во областа на науката. Представувам неколку сериозни измами во областа на науката во ова предавање на светско ниво. Свој придонес во програмата за одбележување на овој ден дадоа и студентите од уметничките академии. Ние како студенти од Ликовна академија сме овде за да прикажеме поврзаност помеѓу уметност и наука, односно моја задача денес е да прикажам како со едно дело можеме да покажеме дека науката и уметноста се поврзани и дека многу значат. Всушност, со моето дело јас сакам да прикажам дека за да разбереме едно уметничко дело мораме да размислуваме и да имаме некое знаење, да ги познаваме нештата, да разликуваме,
Истото е потребно и за наука, за да разбереме нешто што е поврзано со науката, потребно е да размислуваме, да го согледаме и затоа сметам дека има голема поврзаност и дека ако можеме да уживаме во уметноста, можеме да уживаме и во науката. Инаку, ова е само почеток на она што ќе следи како тековно одбележување на сите важни датуми прогласени од меѓународните организации. Следната активност на УГД е одбележувањето на 17. ноември, Меѓународниот ден на студентите. Центарот за развој на Источниот Плански регион и Министерството за локална самоуправа денес во Штип има работилница за тоа како да се понудат на граѓаните и компаниите иновативни решенија и како да се подобрат локалните услуги поврзани со дозволи и одобренија за градба. Министерството за локална самоуправа како надлежна институција на центрите за развој ќе им помага полесно да ги остваруваат, односно да ги имплементираат своите активности на терен. Станува збор за проект кој треба да понуди иновативни решенија за подобрена испорака на локалните услуги. Токму Законот за градежно земиште и урбанистичките планови беа тема на денешната работилница на Центарот за развој на Источно и Североисточниот регион. Денес работилницата се однесува на Законот за градежно земиште, кој што е во надлежност на Министерството за транспорт и врска, кој во соработка со нашето министерство, на сите структури, односно чинители на двата плански региони, ќе им ги објасни сите измени и ќе им го направи законот подостапен во делот на имплементација на центрите на самиот терен. Денешната работилница е од особено значење за единиците на локалната самоуправа при постапување согласно одредбите во Законот за градежно земиште и урбанистичко просторно планирање. Со кои проблеми досега Центарот за Источно-Планскиот регион се соочуваше и колку со овие иновативни решенија и промени ќе им се олесни работата на центрите? На овој дел имаше доста проблеми и при самата имплементација на одредени проекти од страна на центрите за развој на планските региони. За повеќе од активностите се луташе и се надеваме дека во иднина и ние центрите како оперативни тела ќе немаме веќе проблеми во имплементацијата на одредени проекти. Па не, тоа се проблеми кои што ги има самите општини и кои што настојува оперативно во ход да ги решат. Сега со законот сите тие проблеми се надминуваат, се надевам дека ќе се надминат и ние ќе имаме многу полесна имплементација на самите проекти. Конкретно, проблемите си ги знаат самите општини кои са, меѓутоа се создава услов проблеми во нашата имплементација од аспект на непостоење на урбанистичко-планска документација, посебно голем дел од општините нема планска документација за вон населените места, за селата. И еве можам да кажам дека Центарот за развој на Источниот Плански регион веќе работи на еден проект, а тоа е урбанистичка планска документација за вон населени места, односно за села, за 28 села во Источен Плански регион и се надеваме дека во иднина самите проекти кои што како база, како основа ја имат самата урбанистичка планска документација, многу полесно ќе се изработуваат. Инаку, измените на законот кои се презентираа на денешната работилница започнуваат да важат од јануари наредната 2016 година. Виничките оделенија за катастар и имотноправни работи меѓу најажурните и најуспешните во решавањето на предмети и спроведување на дигитализацијата. Граѓаните кои се судриле со законските пречки при постапките за приватизација во управата за имотноправни работи или со решенијата на катастарот денес бараа совети и стручна помош и од повисоките функционери во овие институции. Меѓутоа, едно е јасно, не може да се пожалат на неажурноста на вработените во Виница, бидејќи одделенијата во Виница важат за најуспешните во Републикава од аспект на доставени правосилно решени предмети, беше истакнато во рамките на денешните отворени денови. Првично се поднесени 4.500 барања за приватизација, со тоа што плюс 500 барања, односно предмети, се преземени од одделенијата во Шаир, поради изголемен обем на работа на тоа отделение, поради помал обем на работа во отделението во Виница. Меѓутоа, генерално е успешно реализирана ова концепција баш во ова отделение, бидејќи од овие 5.000 и нешто повеќе предмети остануваат да се завршат околу уште 1.200. И карактеристично за ова отделение е тоа што е едно од поуспешните во рамки на сите, на цела Македонија, бидејќи околу 75% од сите решенија
се правосилно завршени. Значи, тоа е веќе еден поголем голем процент кој што го сврстува во одделение во Виница во редот на поуспешните на ниво на Република Македонија. Одделението во Виница важи за одделение кое што е најдобро во Република Македонија. Први ја завршија дигитализацијата на катастарските планови, претходно први има ја завршено и воспоставањето на катастарот на недвижности. Предметите тука се решаваат тековно и не само што својата работа се завршува добро, благодарејќи на електронскиот катастер, они помагаат и во работата на кочани, помагаат во гостиот. И локалната самоуправа во општина Виница со истата констатација за работата на овие служби. Јас сакам да истакнам соработката на локалната самоуправа, одличната соработка на локалната самоуправа со овие две институции, како сервис на граѓаните и подобрување на услугите што ги пружат и локалната самоуправа и овие две институции. Ефикасноста на подрачните одделенија е заслуга на првите луѓе Миле Петков и Билјана Ристова, кои за средби со граѓани кои имаат спорни или долгогодишни предмети, еднаш неделно имаат одредено и свој отворен ден како подрачни институции. Извештајот за 9-месечното работење на комуналното јавно предпријатие Водовод од Кочани повторно ги подели советниците од позицијата и опозицијата. На денешната седница на Советот на Општина Кочани беше усвоен извештајот за извршување на буџетот во третиот годишен квартал. Првата и втората точка од дневниот ред на денешната 38-ма седница на Советот на Општината ги донесоа и најспротивставените дискусии на опозицијата и позицијата, кои со различни аргументи дебатираа на 9-месечниот извештај за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод и за извештајот за извршувањето на буџетот за третиот квартал од годината. По содржајното излагање на директорот Липче Папазов за работењето на комуналното јавно предпријатие Водовод во периодот јануари-септември, во која беа изнесени податоци за позитивни резултати, како и планови за нова организациона поставеност на предпријатието, советниците од опозицијата негативно го оценија периодичниот документ и поставија повеќе конкретни прашања. Тие се интересираа за бројот на вработени во предпријатието, за статусот на вработените, за наплата на паркинг просторот, за квалитетот на термалната вода и слично. Комуналното јавно предпријатие врши стопанисување со јавните паркинзи, тоа е со обележените на паркинг простори во општина Кочани, и според тоа треба да имаме увид и во врска со јавните паркинзи, колку имаме вработени, колку имаме приходи по тај основ и дали тие приходи се оправдани, дали одлуката за воведување на платениот паркинг е оправдан. Што се однесува до бројот на вработени, јако директорот неколку пати се обидува да не убеди дека тоа е можеби минимум број на вработени, меѓутоа имаме просечно 226 вработени и плюс уште поголем број на вработени кои што немаат решение на неопределено време, туку во една состојба на времени ангажирани вработени, кои што немаме увид колку се тие и дали тоа значи дека во моментот комуналното јавно предпријатие, значи ова ми е конкретно прашање до директорот, дека во моментот комуналното јавно предпријатие го има и максималниот број на вработени од неговото формирање уште во далечните 56-ти години. Би сакала да знам каква стратегија има комуналното предпријатие во поглед на вработените актуелно кои се ангажирани, дали во секторите ќе има ангажирани нови вработувања и како истото тоа ќе биде изрегулирано. Бидејќи вие како менеджер, правејќи ја целата стратегија, имате насоки, знаете и како ќе се одбиваат работите. И знам дека луѓето кои што се запослани тамо сепак ќе ги интересира, а и нас граѓаните ќе речам што всушност ќе се случува со ова нова систематизација. Во однос на прашањето за бројот на вработените, убаво стои во извештајот, не е премолчено, просечен број на вработени 226 и просечен број на вработени преку агенцијата 39. И не е ова апсолутната најголема бројка на вработени. На денешната седница копија се крши и околу извештајот за извршувањето на буџетот на општината за третиот квартал од 2015 година. Меѓутоа, текот на седницата го нарушија неколку вербални конфликти помеѓу советниците од опозицијата и администрацијата во локалната самоуправа и председавачот, пошто за време на паузата советничката група на СДСМ ја напушти салата за состаноци. Множинството советници потоа без дискусии и на брзина ги изгласаа предложените развојни програми и ја завршија работата на Советот.
За десетина дена ќе започне изградбата на три локални патишта во руралните средини во општина Македонска Каменица. Со финансиски средства обезбедени преку Агенцијата за рурален развој ќе се градат локални патишта до Мечкарска Мала во село Саса, до Кьосевска Мала во село Дулица и до Стамболиска Мала во село Цера. Општината Македонска Каменица започнува со изградбата на три локални патишта во руралните средини. Со финансиски средства обезбедени преку Агенцијата за рурален развој ќе се градат локалните патишта до Мечкарско Маало во селото Саса, Кьосевско Маало во селото Дулица и Стамболиско Маало во селото Цера. Општина Македонска Каменица аплицираше на повикот на Агенцијата за рурален развој, односно на владата на Република Македонија, за инфраструктурни проекти во локалните самоуправи во селските средини. На Општина Македонска Каменица и се одобрени тие проекти во приближна вредност, заеднишка приближна вредност од околу 27 милиони денари, а тоа е изградба на локалниот пат во село Саса до Мечкарска Мала, изградба на локалниот пат до Ќосевска Мала во село Дулица, како изградба на еден локален пат во село Цера, тоа е до Стамболиска Мала. За овие три локални патишта денес имавме јавно отварање по меѓународниот тендер кој што беше објавен предходно. Денес имавме јавно отварање, 6 фирми има конкурирано кои што ги исполнуваат условите. Се надеваме дека кога ќе заврши евалуацијата и по завршената електронска аукција која што ќе биде наскоро, очекуваме за 10 дена да ги воведеме во работа фирмата изведувач на овие три локални патишта, што ќе значи подобрување на условите за живеење во сите селски средини. После тоа значи ќе следат и уште неколку локални патишта кои што ќе се реализираат од сметката на буџетот на Општина Македонска Каменица, како и од средствата кои што ги добивме од Светска банка за развој, за рурален развој на селата. Од улиците кои единицата на локалната самоуправа на Македонска Каменица ги планира во централното градско подрачје е изградбата на улицата број 2, која ќе ги поврзува главната градска улица со улицата Методи Митевски Брицо. Улица која би требало да овозможи полесен пристап до новата градска сала, новото повеќенаменско игралиште и кејот на Каменичка река. Паралелно со изградбата на улицата 2, која е во должина од околу 200 метри, се работи и на атмосферската канализација и уличното осветлување. Вкупната вредност на проектот кој ќе се реализира со средства од буџетот на Општина Македонска Каменица изнесува околу 6 милиони денари. Почна реализацијата на проектот за подобрување на енергетската ефикасност на Средното општинско училиште Коленехтенин. Со неколку градежни зафати и поставување на сончеви колектори се планира голема заштеда на енергија. Во Средното општинско училиште Коленехтенин започна активности за реализација на проектот за енергетска ефикасност. Станува збор за проект со кој ќе бидат заменети сите врати во училиштето, ќе биде поставено термопан стакло на прозорите, обичното осветлување ќе биде заменето со штедливо и ќе се постават сончеви колектори за топла вода. На овој начин училиштето ќе ги намали за 30% трошоците за електрична енергија и грејење. Овој проект е во вредност од 20.000 евра и ќе се спроведе во соработка со локалната самоуправа. Ќе имаме промена на 51 врата во училници, во кабинети, во вецинја. Промена на комплетно осветлување, односно со класично заменување со штедливо осветлување во самата сала. Местење на три топлотни извори, сончеви колектори за снабдување на салата и на делот објектите во самото училиште. И промена на некаде околу 250 метри квадратни стакло на самите прозорци. Поставените соларни системи се со капацитет од 390 литри, а топлата вода од нив ќе биде спроведена во училишната кујна и спортската сала. Бенефитите од сончевите колектори се големи, а самата инвестиција би се исплатила за 5 години. Конкретно, заштедите само од соларниот систем, значи ако ги одвоиме вратите и прозорците, бизнисувале некаде околу 40 евра по соларен систем или 3 по 4 околу 120 евра месечно, тој би значило дека самиот соларен систем би се исплатил за период некаде околу 4 до 5 години. Сето останото е чиста добивка за ово училиште. Од средните училишта во Штип, Коленехтенин е првото училиште кој има поставено сончеви колектори како обновлив извор на енергија. Покрај овој проект, Средното електротехничко училиште ќе аплицира на проектот ДИПА програмата за меѓугранична соработка со Република Бугарија, со кој и понатаму ќе се подобрува енергетската ефикасност на училиштето. Свештениците од Брегалничката епархија денес ја потврдија својата хуманост со крводарителска акција, во која учествува во голем број. Ова е прва крводарителска акција која ќе се одржува секоја година.
Од Институтот за трансфузиона медицина во Штип, денеска од скапоцената тичност даруваа свештениците од Брегалничката епархија, а иницијативата на оваа краводарителска акција е на митрополитот Брегалнички господин Иларион. Од вкупно 70 свештеници, колку што се во Брегалничкиот регион, 40 од нив се пријавиле на акцијата. За прв пат ја организираме во вакви размери крворедителска акција. До сега немаме организираност, но се надам дека ќе прерасне во традиција. Секоја година би организирали акција и би ги вклучили и нашите верници. Надлежните од Одделението за трансфузиона медицина соопштија дека успешно ја спробале акцијата и изразија задоволство бидејќи се работи за солидна бројка на соберени крвни единици. Пред се сакам да искажам голема благодарност до сите свештеници од Брегалничката епархија на Македонската православна црква, кои денес организираа акција и дојде овде и даруваат својата драгоцена течност, со која нормално ќе се спасат многу животи. Имаме соберено крвни единици од сите крвни групи со сите РХ фактори. Свештеникот Николче Ѓоргиев раскажа дека меѓу нив има редовни дарувачи на крв, но сега за прв пат организирано заедно ја покажаа хуманоста на дело, како што рече тој, овој гест ќе прерасне во традиција, а и дека ќе им дадат еден поттик на целокупната јавност да даруваат живот на оној на кого му е потребно. Македонски филмови снимени во периодот од 1959-та до 1991-та година ќе се прикажуваат оваа недела во киносалата во Делчево. Наредната недела е резервирана за новите македонски филмски остварувања. Премиерно ќе се прикажат филмовите «Татко» и «Три дена во септември». На пет стари македонски филмови ќе се подсета делчевчани оваа недела. Од вечерва започнува филмскиот маратон во киносалата во Делчево. Прикажување на пет култни филма од македонската продукција, уметност која што ретко може да се види од филмското платно. Меѓу нив «Хай-фай» кој ќе биде прикажан вечерва со почеток во 19 часот, филм создаден според мотивите на истоимената театарска пиеса на Горан Стефановски, а во режија на Владимир Блажевски. Ова недела е резервирана за филмски маратон, така наречена недела на македонскиот филм. Од 10 започуваме со прикажување на познатиот македонски филм «Хай-фай». Веќе во среда продолжуваме со «Тријани». За четврток е предвиден филмот «Срекне нова 49-та». Во петок ќе биде прикажал «Планината на гневот» и веќе во сабота завршуваме исто така со еден познат македонски филм «Тетовирање». Меѓу нив најстар е филмот «Тријани», снимен во далечната 59-та година во режија на Бранко Бауер, а најнов «Тетовирање» 1991 година, режиран од Столе Попов по сценариото на Марко Ковач. Наредната недела пак ќе бидат прикажани премиерите на «Татко» и «Три дена во септември». Некаде од 18 до 23 ќе биде прикажана премиерата на исто така еден македонски филм од поновата македонска продукција, тоа е филмот «Татко», и веќе од 22 до 25 некаде ќе продолжим исто така со прикажување на еден исто така македонски филм премиерно, «Три дена во септември». Се надевам дека овој месец на македонскиот филм ќе ги задоволи вкусовите на филмаджиите и на филмската публика, бидејќи знаеме дека овие македонски филмови престуваат врв на македонската филмска продукција. Директорот на Домот на културата Љупчо Петровски ги повикува сите љубители на македонските филмови да дојдат и да се подсетат на македонската филмска уметност. Колумбиската полиција запленила 575 килограми кокаин кој е пронајден во два автобуси со набивачи кои тргнале на квалификацијски меч за светски куп во Сантијаго. Другата откриена за време на викендот во местото Пасто во близина на јужната граница на Колумбија со Еквадор. Имено другата е пронајдена под подот на автобусот, како и под седиштата на двајцата возачи кои се уапсени, пренесуваат локалните медиуми. Европската Унија ја разгледува можноста за дополнителни центри во балканските земји кои не се членки на Унијата за проверка на барањата за азил од десетиците илјади мигранти кои од Грција одат на север. Брисел стравува дека некои членки на Унијата не ќе може да го издржат големиот мигрантски прилив. Во минатиот месец лидерите на Европската Унија се согласија со блиските земји, меѓу кои Србија и Македонија, за да се обезбеди сместување за 50 илјади луѓе.
Одлука на тренер на локален женски кошаркарски клуб во Мексико, едно од девојчињата да го остави на клупата во текот на надпреварот, предизвикал неверојатен беска и незиниот татко, кој вербално го нападнал тренерот, а потоа и го убил. После кратката вербална пресметка, бесниот татко на 11 годишното девојче, кое на надпреварот било испрлено од играта, го повлекол пиштолот и го перил кон тренерот, а потоа го застрелал со 5 куршуми. В недела во Штип по втор пат ке се одржи маратонската трка Струмина Трејл. Стартот ке започне од Средното општинско училиште Јане Сандански со почеток од 10 часот. Патеката по која ке се трча е во должина од 19 километри. Во овие 19 километри има само еден укрепен пункт и тоа во селото Липов дол, односно на 8-миот истрачан километар. Попатно се поминува и покрај три изворски води и тоа на 2-миот километар, на 7-миот и на 17-миот километар. До сега за оваа маратонска трка се пријавени повеќе од 100 кандидати. Пријавувањето трае до денес, а стартнината изнесува 100 денари. Уште една добра вест за љубителите на кошарката во Делчево. Втора последователна победа на женскиот кошаркарски клуб Клубски во рамки на третото коло од првата македонска кошаркарска лига за жени. Во третото коло тимот на Клубски славеше во Кавадарци кај тимот на Вајс Профил со 75-38. Натпревар кој што беше решен уште во првиот дел во кој Клубски од почетокот наметна своја игра и по првите две четвртини имал предност од 26 кошеви. Најдобар поединец во тимот на Клубски беше поранешната кошаркарка на Вајс Профил Ангела Ставрова, која уфрли 18 поени. На овој надпревар уште една млада кошаркарка покажа дека во наредниот период и тоа како треба да се смета на неа, 17 годишната Ирена Ристова, која имаше скоро 14 постигнати поени, од кои 12 во второто полувреме. Исто така свој придонес во победата на Клубски на 20 профил дадоа и Снешка Николовска со 14 поени, до Газанска Рашови Костадиновска со по 8 и најмладата во Делчевскиот тим 13 годишната Матеја Златкова, која уфрли 3 поени. По третото коло, лидер во првата македонска женска кошаркарска лига е тимот на Бадел со 6 поени пред студенти Клубски кои имаат 5. Тимот на Клубски во следното коло го пречекува кошаркарскиот клуб Лотос од Скопје. Причина повеќе делчевските љубители на кошарката викендот кој доаѓа во масовен број да ја исполнат салата при Средното општинско училиште Методе Митевски Брицо. Инаку освен на преварот Клубски Лотос кој што се игра на 14 ноември, во следното коло уште играат и Бадел Вајс Профил, а во последниот натпревар тимот на Шкупи ќе го пречека Студент 2015. Ова е се за денес со нови информации утре во вестите во 12:30. Пријатна вечер.